Сајбернападите врз иранските воени компјутерски системи почнале по само неколку часа откако Иран гурна американското беспилотно летало пред два дена. Медиумите се повикуваат на неименувани официјални представници, пишуваат дека нападите се спроведени со одобрение на американскиот председател Доналд Трамп. Официјални представници на одбраната на САД не ги потврдија ваквите извештаи. Информацијата за сајбер нападите доаѓа по изјавата на Трамп дека во последен миг се предумислил за конвенционален напад на воени мети во Иран, затоа што, како што вели, одговорот нема да биде пропорционален и ќе доведе до голем број на ирански воени и цивилни жртви. Вашингтон Пост наведува дека цел на еден од хакерските напади биле компјутерите за контрола на лансирањето проектили и ракети, додека пак Yahoo News пишува дека друг напад бил насочен против шпионската мрежа што го надгледува минувањето на бродови низ Хормушкиот теснец. Според пишувањето на медиумите, хакерските напади биле испланирани пред неколку недели, а американските воени представници ги предложиле како одговор на нападите на нафтините танкери во Хормушкиот теснец. САД го обвини Иран за тие напади, но Техеран негираше каква било вмешаност. Не е прв пат САД и Иран да се соочуваат едни со други онлайн. Се верува дека вирусот Стакнет, откриен во 2010 година, беше дизајниран од Израел и САД за да ги оштети иранските нуклеарни објекти. Се предпоставува дека Техеран ги зголемил собствените сајбер способности, токму поради напорите на САД за изолирање на Исламската република. Американскиот председател Доналд Трамп синоќа најави дека САД в понеделник ќе воведат дополнителни санкции кон Иран.